Асоциацијата Отворено обштество Македонија и Регионалната програма за поддршка на истражувањето во Западен Балкан во област на обштествените науки. Ве поздравувам и ви благодарам што дојдовте на нашата денешна дебата, последна во рамките на оваа проектна фаза. Денеска дебатираме на тема вмрежување и мобилност во обштествените науки, каде сме на истражувачката мапа. Како дојдовме, како ни се наметна оваа денешна тема на дискусија? Ако побарате некоја информација во однос на вмрежувањето, мобилноста или пак генерално за истражувањето во Република Македонија, претпоставувам дека една од главните извори на кои ќе се повикате се статистичките институции. Например, ако побарате информација на Еустат, на Јуростат, во однос на конкретно прашање кое што ви интересира, ќе можете да забележите дека многу често се случува податоци за Македонија во однос на тоа прашање да не постојат. Или пак, доколку имаме среќа податоците да постојат, тогаш бројките кажуваат дека Македонија е некаде на дното во поширокиот регион. И не само во поширокиот, туку и во нашето поблиско обкружување. Дополнително на нашата последна дебата, професорката, една од говорниците, професорката Билич, сосема наакусо ја начна темата за билатералната и меѓународната соработка на Македонија и институционалната поддршка во оваа насока. И незините наоди беа интересни и провокативни. Би препорачала оние што нели не беа на прошлата дебата да ја видат снимката која што се наоѓа и на веб страната на фондацијата и на веб страната на регионалната програма. Конечно, вмрежувањето како една нишка ги спојува и трите столба на кои што се базира регионалната програма за поддршка на истражувањето. Во таа смисла сите наши активности, поддршка на регионални истражувачки проекти, поддршка на, односно организирање обуки кои што ги јакнат истражувачките капацитети, или пак овозможување на шанси младите истражувачи да ги презентираат своите резултати на меѓународни и регионални конференции, се некако врзани со оваа нишка на вмрежување. Ако се согласиме дека вмрежувањето и мобилноста се едни од позначаните елементи кои што можат да доведат до преку нивно унапредување, нели, до унапредување на целокупната истражувачка состојба во Македонија, тогаш се поставуваат прашањата каде сме, каде е Македонија на истражувачката мапа, каква е состојбата со можностите за мобилност и вмрежување во Македонија, која е институционалната поддршка во оваа насока. На овие прашања одговор ќе дадат нашите денешни гости, тројца релевантни говорници, кои што секој од свој аспект ќе го презентира личното искуство, професионално искуство, кои се можностите и кои се предизвиците со кои тие лично се соочуваат, нели? Меѓу вас исто така гледам и луѓе од фелата, кои што претпоставувам дека ќе ги споделат своите конструктивни коментари и сите заедно ќе дадеме еден мал допринос во унапредување на состојбите во оваа област. Наш денешен модератор е професор Маја Бојаджиевска, која што ќе ни ги представи дискутантите и ќе на воведе во темата. Јас уште накусо ќе спомнам една техничка информација дека оваа дебата се снима и снимките ќе можете да ги погледнете и на веб страната на фондацијата и на веб страната на регионалната програма. Маја, повелете. Почитувани присутни, ова е петата дебата во серијата активности кои што се организираат со поддршка на регионалната програма за поддршка на истражувањата во Западен Балкан. Се разбира, темата е за нас кои што сме потесно во областа, темата е постојано жешка, вмрежувањето и мобилноста во обштествените науки, каде сме на истражувачката мапа. За жал, очигледно не е жешка и за оние со кои што мислевме дека во текот на овие повеќе месеци од 2012, за кои што мислевме дека ќе воспоставиме диалог со оглед на тоа што темите се навистина суштествени. Се разбира, темата за која ќе разговараме денес е поврзана и комплементарна со оние
пет веќе со оние претходни 4 практично дебати, се разбира дека ќе се надополнат некои аспекти од целата таа сфера на научното истражување и контекстуализацијата на македонскиот случај во таа сфера. Се разбира дека ќе се обидеме ние во дискусијата да квалитетно, нели, да ги надополниме претходните теми. Меѓутоа, предпоставувам дека она до што ќе дојдеме како излезни поенти, повторно ќе биде песимистичко, да не речам дури депресивно, заради тоа што се надевам дека тоа прегрубо нема да звучи, меѓутоа во една обшта фашизација на средината во која живееме, тешко дека ќе може да пробијат вакви суштествени дискусии. Меѓутоа, да не почнувам негативно, да се обидеме уште еднаш. Денеска говорници ќе бидат по овој редослед мојата колешка Лорета Георгиевска Јаковлева од Институтот за македонска книжевност. Таа предпоставувам дека ќе направи една рефлексија, еден осврт и на законската регулатива во овој домен на научните истражувања и на начините на кои таа законска регулатива се впишува, практично се вчитува во практичното работење во оваа сфера. Предпоставувам дека ќе зборува, се надевам всушност и ќе имаме и прилика и да диалогизираме. Значи, и за нејзиното лично искуство и за институционалното искуство во билатерални соработки и слично. Лорета беше поранешен директор на институтот и обележа еден период на динамизација на неговите активности, така што ќе има многу што да каже и на оваа тема. Понатаму, наш гостин е денеска и Маријан Петревски од Факултетот за деловна економија и организациони науки од Универзитетот Американ Коледж. И верувам дека и тој на еден особен начин ќе се осврне на темата на мобилноста, која е една, да речеме, подтема во овој голем чадор од теми кој ќе се обидеме во сопоставување на различни аспекти некако да го покриеме. Значи, Маријан предпоставувам дека ќе се осврне на темата на мобилност, меѓутоа и на младите и искуствата во истражувачките проекти. Младите ни беа особен таргет на интерес, значи во текот на сите овие дебати ќе продолжи тоа и понатаму. Предпоставувам дека Маријан ќе даде рефлексија на некоја своја на FP7 проектот и слични. Така што во една тројна перспектива заедно со перспективата на Билјана ќе се обидеме, нели, да дадеме што повеќе слоевитост на оваа дебата. И Билјана конечно Јовановска, која е новинар, која долги години ги третирала темите од образованието и од научно-истражувачките комплекси во печатените медиуми особено. Предпоставувам дека и Билјана со својата рефлексија врз извадоци од законите, од регулативата, од правилниците кои што се врска со темата и начинот на кој што тие се третирани во медиумите низ нив, ќе даде еден посебен придонес во овој разговор. Па сега би ја поканила прво Лорета Георгиевска со својот прилог. И се надевам дека кога ќе ги исцрпиме сите три излагања, ќе имаме и време за прашање и за интервенција од ваша страна. Повели Лорета. Благодарам. Во нашата средина, кога ќе се спомне термин врежување, мобилност и некои слични термини, обично се става гарти, се вика, е, сега со тие помодни термини, е, сме ги чуле, па сега мораме секогаш да ги употребуваме, без да се смета на тоа дека станува збор за
нели светот околу нас, кој што е во висока меѓузависност од различни актери, па овие два збора не само што се императив на еден начин во научно-истражувачката работа. Нели што е целта на мобилноста и на мрежувањето? Фактички размена на знаење и искуства за успешно справување со дадени состојби. Ако погледнеме на формален план, каде стои Македонија во системот на мрежување и на мобилност, ќе речеме дека таа е вмрежена на сите нивоа. Било која страница на универзитет во Македонија да отворите, веб страница, и да се обидете да најдете информации каква е меѓународната соработка на тој универзитет, ќе видите дека се редат од билатерални или повеќе латерални проекти, договори за соработка, а на ниво на единици или институции ќе најдете доста голем број на проекти. Понатаму, ако разгледате по различни фели како се вмрежуваат научниците, ќе забележите дека има ред асоциации кои што ги обединуваат професионалците, кои што би требало да ги обединуваат професионалците од една сфера. И ако одиме веќе на државно ниво, ќе заклучиме дека Република Македонија е земја учесник во голем број европски проекти, нели од КОСТ проектот како подготовка за FP7, преку програмата Исток-Запад за, нели, СКОПС програмата за соработка со швајцарската влада, потоа програмата, да речеме, за правда и безбедност, на Британското министерство за развој, да не зборуваме за програмите за мобилност, како што се Базилеус, Еразмус Мундин, или како подпрограма сега на Леонардо да Винчи, и веројатно има уште некоја што во моментов не можам да се сетам. Што всушност значи ова мрежување е поентата на моето денешно излагање. Значи, од формален аспект, ние сме и вмрежени и мобилни. Што вели статистиката? Многу тешко, како што рече. Се доаѓа до статистички податоци. Јас, по прилично долго барање, дојдов до еден статистички податок на Институтот за статистика при УНЕСКО, Канада, каде што се мери општата мобилност. И вели, тука се изнесува податок дека мобилни студенти од Македонија има 5166, што се 0,1% од вкупно мобилните студенти. Има уште еден податок, колку студентите од надвор доаѓаат во Македонија. Бројка околу 1000, се движи околу 1000. Меѓутоа, за таква бројка веројатно нема мерна единица, па е напишана 0 мобилност имаме во влез во Македонија. Слични се бројките и за, нели, мобилноста на професорскиот кадар. Најдов уште една статистика на Еразмус Мунди за 2010 година. Тоа е, нели, програма за Западен Балкан, за мобилност на професорскиот и студентскиот кадар од Западен Балкан. И за 2010 вака стојат, јас би ги прочитала бројките, сами по себе се индикативни. Значи, Србија конкурирала со 521 барање за мобилност, добила 92, Босна 165, добила 33, Хрватска 136, добила 21 мобилност, Македонија имала барање за 124 мобилности, добила 17, Црна Гора 133, добила 31, Косово 99, добила 19, Албанија 92 барања, добила 16. Значи, помалку остварена мобилност од Македонија има само Албанија, меѓутоа, која ќе се земе па процентот дека македонците многу повеќе аплицирале за мобилност од албанците, а добиле многу мал процент на мобилност, сепак се прашуваме
што тука не е во ред, што е, зашто не ги исполнуваме условите. За мобилност. Значи, она на што тука ми е поентата, она што ја сакам да го посочам тука е да ги проследиме механизмите зошто и кога се остварува мобилност, не станува збор за или мреженост во проекти, не, на крај резултатот е слаб истражувачки капацитет. Значи, кога вмреженоста и мобилноста даваат резултати? Според мене има три клучни фактори. Тоа е учество, значи самото учество во проектите, партиципативноста и тука, или можеме да речеме, немаме забелешки, ние учествуваме. Меѓутоа, втората компонента е репрезентативност и делегирање. Значи, не станува збор за било какво учество, него учество од на компетентни лица. И бидејќи станува збор за делегирање, главниот акцент е на дисеминација на знаењето и искуството. Мислам дека Република Македонија тука се сретнува со сериозен проблем. Дури и кога се остварува мобилност, дури и кога сме мрежени, ние тоа знаење и тоа искуство некако си го приватизираме, си го сметаме за лично. Па од таа мобилност профитираат можда поединци, ги зголемуваат своите капацитети, ама заедницата во целост секако не. И третата компонента е долгорочно планирање и долгорочни цели, кои што во еден затворен ваков систем секако дека не можат да бидат искуства со кои можеме да се пофалиме. И всушност, на овој начин, и вмрежувањето и мобилноста се цел сама за себе, а не алатка со која што ќе се решат одредени проблеми. Од друга страна, ако се навратиме на статистиката и се запрашаме зошто па имаме во Република малку мобилност, зашто не доаѓаат странски студенти во Македонија, од една страна можеме да речеме дека може би имаме неатрактивни програми, што индиректно пак е врзано со мобилноста, значи немаме меѓународно препознатливи програми, а од друга страна секако ќе речеме дека може би станува збори за бариерата со јазикот, фактор кој што не е многу валиден ако се знае дека со законот од 2008 се донесе задолжителност на предавање на англиски јазик, а ситуацијата си остана сосема иста. Значи, ние влез на нови странски студенти со тоа што имаме програми кои што се предаваат на англиски јазик, немаме. Значи, станува збор за едно насочна мобилност, значи, од Македонија кон Западна Европа. Веројатно дека ваквата неповолна ситуација не е незабележана и од одговорните. Јас што успеав да најдам е во законот е центрите за изворедност, кои што беа составен дел на законот за наука во 2008 година и на кои што посебно им се посветува внимание од страна на министерот, актуелниот министер Панчо Кралев, кој што ги актуализира повторно овие центри на изворедност. И цитирам, нели се предлагаат со цел примена на европски стандарди и критериуми и како мерка за ефикасност во креирањето на политики за развој на научно-истражувачката дејност во Македонија. Значи, со стекнувањето на статус изворедност, дали на центри или на поединци, според министерот Кралев би требало да представуваат значаен стимул, цитирам од нели предлогот, за ориентирани истражувања, вмрежување и соработка со водечки европски и светски истражувачки центри, исто така ја стимулира и меѓународната соработка, иницира заеднички истражувања насочени кон специфична проблематика и подобрување на македонските истражувачи во Европите, во проектите на Европската Унија. За на крај да заклучи дека истражувачките центри, нели, се партнери за поддршка на македонската индустрија. Поентата ми беше да го
посочам овој последни одел. Веќе во законот се прави една дистинкција која што ги држи, јасно ги држи дисциплинарните граници, бидејќи секако не мислам дека министерот мислал на креативните индустрии кои можат да ви влезат и во сферата на обществените и економски, и во обществените и хуманистички науки, туку едноставно ги исклучува, имплицитно ги исклучува, хуманистичките и обществените области од можноста да бидат центри на извореност. Нели, тоа не е дексидно кажано, ама некако се подразбира. Особено можеме да шпекулираме со тоа што не се наведени критериумите кои треба една институција да ги исполни за да стане центар на извореност. Со тоа центар на извореност ќе биде некој што министерот или не знам кој ќе одлучи дека е тоа. И се за разлика од нашите вакви политики, Европскиот истражувачки совет сосема свесен дека обществените и хуманистички науки не се топ тема во истражувачките проекти или не добиваат доволен процент на грантови, прават своја стратегија, затоа што да речеме до 2004 година во КОСТ проектот не беа, во КОСТ проектите и ФП7 не беа вклучени обществените и хуманистички науки, за денеска тие да взимаат отприлике 13% од вкупниот буџет, згледано на ниво на Европска Унија, нели? И сега, уште од сега, подготвувајќи се за ФП8 програмата, која е нареден циклус, се организираше едно советување во Поатие, на кое посебно беа обединети стручњаците од овие две области и се дадоа неколку упатства како да се подготвуваат проектите од овие области за да бидат поддржани од и финансирани од Европскиот совет за истражување. Една од основи, сакам да ги споделам овај начин или како да го дисеминирам она што сум го разбрала меѓу нашите научници, една од основните критериуми ќе биде интердисциплинарноста, што значи дека една од основните препораки е луѓето кои што се занимаваат со обштествени хуманистички науки да бидат ангажирани во тесна соработка пред се со медицинските науки, потоа со информатичките технологии, а секако тука не ја исклучува дури ни физиката и хемијата. Е сега, кога ние тоа ќе го замислиме во нашите области, како тоа изгледа, веројатно ќе се збуниме сите, бидејќи ние на тој начин не размислуваме. Потоа даде препорака наместо да бараме обществените и хуманистичките науки да бараат привилегиран статус, треба да развијат механизми на мерливост на резултатите, слично како и природните науки, и со тоа ќе можат да си обезбедат видливост во нели она крупна рамка што се нарекува европски научно-истражувачки проекти. И третата препорака беше да се формираат мрежи кои предпочитаат интелектуални трансфери и размена. Е сега, ако ги споредиме овие стратегии на Европската Унија, на Истражувачкиот совет на Европската Унија, со стратегиите што ги има владата, ќе видиме колку всушност и со стратегиите, да не биде само владата виновна и со начинот на размислување на нашите научни работници, ќе видите зошто ние во извештајот, последниот извештај на Европската комисија бевме оценети со слаб истражувачки капацитет. И зошто на крајот од криштата, нели сме невидливи на во Европскиот истражувачки простор. Тука јас би ги лоцирала негде она отсуство на системски мерки што треба да се превземат на ниво на држава, а и на ниво на фела на истражувачки капацитет. Би споменала тука уште една стратегија на владата,
која што ја сметам многу важна за подигање на капацитетот на истражувачите, а тоа е единствен услов да бидеме видливи на истражувачката мапа, тоа е преводот на учебниците на владата. Да не акцијата на владата за превод на учебници. Да не навлегуваме во тоа какви се преводите, тоа ќе го ставиме за друго прашање, за како неважно прашање во моментот. Меѓутоа, тие преводи, за кои што јас сметам дека во дадинава ситуација е добар чекор, меѓутоа е базичен чекор и чекор кој што е неамбициозен. Значи, македонската наука се глед, македонските истражувачи се имагинираат како луѓе кои што можат да репродуцираат туѓо знаење, ама никако не како луѓе кои што можат да бидат конструктори на знаење. Значи, прво се покажува недобар во нашиот истражувачки кадар и второ се става во позиција на повторување на веќе усвоени туѓи знаења. Секако со една таква слика, ние не можеме да бидеме видливи на европското, на европскиот истражувачки простор, затоа што тој простор подразбира здружување на учници за решавање на предстојните проблеми, на она што е сега како проблем. Во таа насока би заклучила, веројатно веќе долго зборувам, има уште време. Да, во тој случај би сакала да споменам кое е моето лично искуство, бидејќи така, моето лично искуство со учеството на проектите, европските проекти. Би споменала тука само два. Член сум на Иствест со работката на швейцарската влада на проектот Академско пишување и на КОСТ акцијата културна одржливост. Два проекта кои што ги наведувам тука, нели само овие два се задржувам, кои што мислам дека се многу значајни во однос на тоа знаењата што се стекнуваат на овие проекти, дека треба да бидат дисеминирани, затоа што во нашата средина недостасуваат како области. Што се однесува до двата проекта, согласно со мојата идеја дека она што е знаење која што сум го стекнала и искуство, должност ми е и задача да го пренесам и до мојата организација, и до мојот универзитет, и до моето министерство, надлежно министерство, го направив. Од колегите бев дочекана со бојкот, со фразата тоа така никогаш не било. Од министерството апсолутен молк, дури не ми одговорија дека го примила мејлот со кој што ја реферирам на сето она што го научив и што сметам дека е важно. Морам да признам дека Универзитетот Свети Кирил и Методи беше подалековит и веднаш го стави предметот како изборен предмет од групата генерички предмети на третиот циклус студии. И ова го кажувам со една поента, дека всушност начинот на размислување, начинот на затварање на дисциплините, сметањето на одредена дисциплина како собствена приватност и како е една од причините во кој, заради кои ние не успеваме да дојдеме до едно повисоко ниво на видливост на европскиот истражувачки простор, од една страна. Од друга страна, ако ние како држава преведуваме книги, а немаме пристап до базата на информации, каде што е основна алатка да се произведуваат и конструираат нови знаења, тогаш ние никако не можеме да бидеме продуктивни или креативни, или да бидеме фактор во креирањето на нешто ново. Значи, мојот заклучок е дека треба да се во две насоки оди, дека треба да се изнајдат стабилни, смислени мерки како мобилноста и мрежувањето на поединците
да станат достапни до заедницата, односно да се има еден сектор кој што ќе биде задолжен за дисеминација на резултатите, или да води до линкот, до линкови на страните од проектите, на веб страните од проектите, затоа што на веб сајтот на Министерството за образование, каде што очекував дека ќе најдам такви информации, апсолутно нема. Тоа е, мислам, необходност за да можеме да продолжиме понатаму, да не ги повторуваме истите чекори од почеток секогаш, туку да се надоврзуваме до онаму до каде што сме стасале, и дека ако вие на еден дзидар му речете дека треба да изгради дзид, притоа не му дадете ни малтер, ни цигли, не знам како ќе го изгради дзидот. Така е, така, во таква ситуација се наоѓаат нашиот истражувачки кадар без пристап до базите. Без такво нешто кое што не може да се направи ни на индивидуално ниво, ни на ниво на институција, туку треба една заедничка државна стратешка акција, повторно ќе ни пишува во наредниот извештај од Европа дека имаме слаб истражувачки капацитет. Благодарам. Благодарам на Лорета и за општиот увид во состојбите со вмрежувањето и мобилноста, и за дијагностицирање на дел од проблемите во тој домен, и за, во крајна линија, овој последниот дел, кога предлага дури некои практики и политики за да се подобри состојбата. Ако имате некакви сугестии и прашања, слично би ве замолила да ги задржите за подоцна, би сакала да им дадам збори на следните двајца дискутанти, па некако на крајот да организираме една дискусија која има потреба. Сега збор му давам на Маријан Петревски од American College, Универзитетот. Повелете, Маријан. Благодарам, Маја. Кога размислував што да продискутираме денеска во контекст на темата за вмрежување и мобилност во обществените науки, ми се наметнаа два правци на дискусија. Едниот правец е да го продискутирам тоа низ перспектива на млад истражувач, иако и јас самиот веќе 5-6 години сум во сферата на истражувањето. А другиот правец на дискусија е да го продискутирам тоа низ перспектива на економските науки. И тука да изразам благодарност до регионалната програма за унапредување на истражувањата, што ме покани на денешната дебата. Затоа што во она мера во која што јас ги следев дебатите, веројатно сум првиот економист што втор. Добро. Како и да е. Затоа што реков во една друга прилика на овие дебати дека кога ќе се спомне обществени науки, јас си подразбирам економски науки, што се разбира не сум во право. Меѓутоа ќе се согласите дека економијата, економската наука, економските политики од сите обществени науки веројатно најмногу не допира сите нас, односно ја тангира нашата благосостојба, така што од таа перспектива сум благодарен што тука може да се артикулира гласот на еден економист, економски истражувач, како да кажем. Така што она што ќе го зборувам ќе биде микс на овие две перспективи. Е, сега, мојата појдовна теза е дека вмрежувањето и мобилноста во обществените науки, се разбира, најмногу ги познавам состојбите во економската наука, меѓутоа, верувам, е рефлексија и за сите обществени науки, е дека е ниско. Значи, мрежувањето и мобилноста се ниски. Како што рече и професор Лорета, за жал, статистиката не ни дава можност да тоа го процениме, односно отсутството на статистички показатели не дава можност да се тоа оцени. Меѓутоа, јас дојдов до некои индиректни показатели за вмрежувањето и мобилноста во обществените науки. Па до еден таков показател дојдов преку истражување на веб страните, на интернет страниците на
економските факултети и истражувачки центри во земјава, каде што дојдов до... Значи, ги истражував проектите во кои што тие биле вклучени и дојдов до некоја солидна бројка од 50-ти проекти, значи вкупно на ниво на Македонија. Се разбира со тоа што ако проектот не бил на вебсайт, не можеме да кажеме дека таа е бројката, меѓутоа ако се раководиме по таа бројка, можеме да бидеме на некој начин задоволни. Меѓутоа, она што е недостаток, негативна страна е што најголем број од тие проекти, односно 90, можда и повеќе проценти, беа проекти од така наречен донаторски карактер. По такви проекти ги подразбирам проектите каде што проектот директно се договара со давателот на средства. Значи, некој има средства, како например, тоа се проекти најчесто, например, финансирани од Светската банка, финансирани од УСАИД и така натаму, каде што добиле средства кои што треба да ги потрошат во Македонија и се најдува локален партнер кој што апсолутно ќе изрази желба да се вклучи во тој проект. Е, сега за сметка на тоа, за жал, отсутствува другата група на проекти кои што се од, јас ги нарекувам, компетитивен карактер, каде што треба да спремите пропоузал, каде што знаеме во таа фаза нема финансиски средства, значи треба прилично да се вложите со неизвестност дека тоа ќе резултира со надомест, да го поднесете пропоузалот, предлогот, истражувачкиот предлог, низ еден компетитивен процес, тој да биде оценет, па дури потоа да се одлучува за него. Такви програми има повеќе. Значи, едно од таквите програми е ова, регионалната програма за унапредување на истражувањата, меѓутоа професор Лорета веќе ги спомна рамковната програма FP7 и сега наследникот Хоризонт 2020. Понатаму ќе спомнам некои од сферата на економијата, значи глобална мрежа за развој. Понатаму имаме мрежи за, викаме, оценка на влијание и така натаму, да не ги редам. Меѓутоа, ќе кажам, еве некои исто така интересни показатели од нив, од кои што може да се заклучи, кои што ќе ја поддржат мојата теза дека вмрежувањето и мобилноста на обществените науки се ниски. Например, еден показател е дека ако просечната успешност на FP7 проектите, значи вкупно сега, е околу 15%, таа во Македонија е под 10%, или некаде пола, 7-8% од тоа, а успешноста на проекти каде што Македонија се јавува како носител на проектот, главен истражувач, да кажеме, е нула. Понатаму, во глобалната мрежа за развој, учеството исто така многу ниско. Мрежата почнала да постои и да дава регионални грантови кои што ги покриваат транзицијските економии од 2000-та година, а во Македонија за прв пат грант е доделен во 2011-та година. Значи, 11 години оперирала таа програма и во Македонија нема информација дали некој поднесол, па бил одбиен, или воопшто не поднесол, меѓутоа немало доделени средства. Притоа во нивната глобална програма, која што е малку, на малку повисоко ниво и која што бара поголемо вмрежување, Македонија до сега не учествувала. Значи, исто така, глобалната програма постои од 2000-та година, меѓутоа ние не се јавуваме таму. Значи, слични вакви показатели може да се видат и кај другите програми. Друг индикативен показател, значи индиректен показател, се публикациите. Е, се знаеме, денеска се веќе модерни публикации со импакт фактор, во списанија со импакт фактор кои што се индексирани на Web of Science. И јас малку ги истражував нив за сферата на економијата повторно и заклучив дека од 91 година до денес, а економисти публикувале во списание со импакт фактор кое што се јавува на Web of Science и такви трудови има само 18. Значи, помалку од еден годишно за 21-2 години. Притоа, најголем дел од тие трудови се индивидуални, значи се јавува еден автор, а малкуте што се со повеќе автори,
од тие што се со повеќе автори може да се забележи дека тоа се повторно домашни автори, значи тоа не упатува дека постоело некое меѓународно вмрежување. Е сега, имајќи ја предвид ваквата ситуација, овие индиректни показатели кои што упатуваат на кои што ја поддржуваат мојата теза дека вмрежувањето и мобилноста се ниски, ќе се обидам да дадам некои мои видувања за кои се проблемите, односно која е генезата на сето ова. Се разбира, повеќе ова ќе го дискутирам и од личен аспект од ова време во кое што го помина во економско истражување. Значи, мислам дека постојат настрана од финансиските мотиви, постојат некои нефинансиски мотиви, кои што се многу, многу важни. Нефинансиски мотиви во смисла тие демотиви, значи, она што ги демотивира луѓето да бидат активни во сферата на истражувањето и следствено на тоа да се вмрежуваат и да бидат мобилни. Значи, прв услов за да бидете активен во истражувачките мрежи е да бидете активен истражувач, односно вие постојано да се занимавате со истражување и да целите кон дисеминација на своето истражување како би допреле до таргет групата без разлика дали се тоа носителите на политиките, дали е академската заедница и така натаму. Меѓутоа, за да бидете активен истражувач, вие мора да имате соодветни истражувачки вештини. Се мислам дека еден од главните проблеми на нашите истражувачи, повторно ќе речам, повеќе реферирам кон економските науки, бидејќи таму ја знам најмногу состојбата, е што вакви истражувачки вештини недостасуваат. И затоа не се виновни самите истражувачи. Јас лично до дипломски студии се образував во нашиот образовен систем, во државното образование. Меѓутоа, кога потоа отидов надвор да ги завршам постдипломските степени, заклучив дека нашиот систем бил главно ориентиран кон пренесување теоретско-абстрактни знаења, така да ги наречам и да не звучам грубо, односно, отсуствувало образование кое што ќе пренеси практични вештини, вклучително истражувачки вештини. Е сега тука дискусијата на госпоѓа Лорета ми доаѓа извонредно, која што кажа дека на Универзитетот Кирил и Методи предметот академско пишување бил воведен пред оваа година, а наспроти тоа во западните програми потребата за воведување такви предмети, академско пишување, методологија на научни истражувачка работа и така натаму, се согледува уште од рана фаза, значи уште од додипломски студии, каде што полека ќе ги научите студентите, значи најпрво да пишуваат нели семинарски трудови, да можат добро да се изразат кога пишуваат на испити и така натаму, за потоа кога ќе дојдат во истражувачките степени, така е, да може да ги екипираат и со соодветни вештини на методологија на научни истражувачка работа. Е, кај нас тоа, за жал отсутствува. Ако се вратам на моето искуство, кога отидов првпат во Велика Британија да студирам постдипломски студии, навистина ми беше шок, бидејќи тоа образование е навистина ориентирано кон пренесување такви вештини. Мислам дека тоа отсутство понатаму придонесува да отсутство на ваков тип образование придонесува да отсутствува и една желба кај истражувачите, кај оние кои што потоа ќе го најдат својот пат во академските води, да се занимаваат со научно истражувачка работа, а тоа надополнето со отсутство на институционална поддршка. Значи, кога велам институционална поддршка, мислам и секако на општата јавна политика, во образовна политика на државата, меѓутоа повеќе и на политиката на самата институција. Значи, институциите, односно универзитетите кои што имаат и своја автономија, мора да дизајнираат политика која што ќе поттикнува научно-истражувачката работа. Мојата перцепција, за жал, во моментот е дека во обществените политики тоа слабо се прави. Односно, ако ги разгледате обществените факултети, ќе видите дека таму има поединци кои што работат извонредно, се вклучени во мрежи и така натаму, и тие се веројатно исклучок, а сите останати главно се занимаваат со
наставна работа, меѓутоа институцијата многу не се секира за таквата ситуација, односно има едно отсуство на времена институционална поддршка. Меѓутоа, секако, ова не е ситуација која што е за оправдување, ниту отсуството на мотиви на страната на истражувачите, ниту отсуството на една времена политика на самата институција, меѓутоа има и некои фактори кои што може да се земат како оправдани. А пред се тука би ги издвоил, секогаш се жалиме на ниското ниво на доход на истражувачите и на преоптоварената со наставна и административна работа. Значи, тука повторно доаѓа на сцена самата институција, која што ако навистина ве преоптовари со наставна работа и не ви остане простор за научно-истражувачка работа, и особено ако вие вашата плата не е врзана за делот на истражувачка работа, тогаш многу тешко може да стимулирате истражувачка дејност во рамки на универзитетите. Се враќајќи се на дискусијата за вмрежување и мобилност, кои што произлегуваат, нели, вмрежувањето и мобилноста може да биде еден вид резултат од целиот истражувачки напор што го прават истражувачите. Најдов на една студија која што случајно, сосем случајно ми пристигна на мејл, значи е сосем нова. Авторите се Скелато, Францијони и Стефан, за мене лично непознати, која што ги ја истражува мобилноста и вмрежувањето во сферата на обштествените науки, се однесува главно на развиениот свет, значи на САД и на ЕУ, меѓутоа дава некои интересни насоки кои што може да бидат интересни и за нас, па еве ќе ви ги прочитам наодите од таа студија. Вели дека околу 40% од истражувачите родени во странство, а кои што се базирани во САД и ЕУ, известиле дека одржуваат активни истражувачки врски со истражувачки групи лоцирани во нивната родна земја. Е, сега ова ме упати да размислувам на тоа колку ние, како локални, да кажеме, истражувачи, се трудиме да ги најдеме тие луѓе кои што се по светот, кои што се македонци, кои што работат на универзитети и да се вмрежиме со нив. Повторно, заклучокот ми е дека напорот за тоа ни е многу мал. А постојат за тоа извонредни можности, значи тие луѓе да ни бидат нашиот прозорец кон истражувачкиот свет, така да кажам. Потоа заклучува дека повратниците имаат посилни истражувачки врски и мрежи од оние без меѓународна изложеност, што е очекувано, нормално. Коавторираните трудови со сонародник кој живее во странство или повратник имаат повисока научна вредност од оние публикации само кои што се продуцирани само од страна на немобилни домашни истражувачи, што исто така е како наод за очекување. Прво, затоа што оние што биле во светот и се вратиле, условно кажано, во земјата и сега работат тука, имаат силни истражувачки врски. Значи, доаѓаме до тоа колку е важно вмрежувањето и мобилноста. И предпоставувам дека можеле подобро да ги развијат своите истражувачки вештини, па сега може да се искористат за да направат пренесување на своето знаење. И уште една работа би спомнал тука, кај овој наод, е дека често вмрежувањето подразбира дека вие се вмрежувате и со луѓе од светот на публикувањето, така да го наречам, со рецензенти, со уредници и така натаму. Затоа што, еве, од мојата работа заклучив дека често може да имате извонреден труд, меѓутоа ќе биде подобро ако вие познавате некој уредник. Па тој каже, добро, го познавам овој човек, значи има квалитет во неговата работа, ајде да дадеме повеќе внимание. Значи, доволно е само да речат повеќе внимание да дадеме на тој труд. Се разбира, во светот на публикувањето нема никаква врска нема да ви помогне ако вие поднесете нешто неквалитетно. Меѓутоа, ако имате доволен квалитет, ќе ви биде ветер во грб ако тој уредник ве познава и верува дека вие правите нешто квалитетно.
Така што поентата беше дека ние не работиме ниту на таа мапа, значи да малце влеземе во светот на научните публикации. Понатаму трудот заклучува дека врските создадени за време на докторски студии се покажале клучни за понатамошната истражувачка кариера. Мислам дека овдека стоиме исклучително лошо. Затоа што кај нас, барем до неодамна, додека, еве, да речеме, додека системот на докторски студии не се промени, докторските студии беа чисто сваќани како, така да кажеме, формалност или да се изразам така тапија со која што вие ќе може понатаму да бидете избрани во доцент, односно професор. Што е катастрофална ситуација, затоа што еве, во западниот свет, нормално, освен што ви пренесуваат соодветни вештини, на вистина докторските студии се користат и како простор каде што вие ке остварите, ке се вмрежите, на вистина и со луѓе кои што работат на истиот департман, универзитет и така натаму. Меѓутоа, овозможуваат докторските студии по широки видици, значи учество на така наречени докторски конференции и така натаму, и сите тие контакти потоа ќе може вас да ви користат. Кај нас, за жал, ќе речам, можда е се уште така, ама особено до неодамна тоа апсолутно не се сваќаше во таков контекст. Значи, се на се ова студија наоѓа дека влијанието од меѓународната изложеност врз меѓународната отвореност на истражувачкиот систем на земјите и квалитетот на произведените истражувања е големо. Е, сега од целава дискусија, значи, произлегуваат неколку заклучоци, вака да ги ставам во една рамка, запрашувајќи се кој е патот за наше подобро позиционирање на истражувачката мапа. Мислам дека потребен е напорот повеќе страни, значи, пред се би го концентрирал на самата институција и на личен ангажман. Пред се мора оваа приказна да почне од тоа што институциите најпрво ќе го сватат бенефитот од сето тоа и ќе ја постават научно-истражувачката работа најмалку на исто рамниште како наставната дејност. И се разбира личниот ангажман за кој што зборував претходно, кој што често не е сврзан со финансиски мотив, туку едноставно се сведува на интерес за истражувачката работа, на пишување, на барање начини како тоа да се дисеминира, без разлика дали е во смисла на меѓународно списание, дали е конференција. Понатаму да се работи на видливост и преку барање студиски престој, што е првиот чекор кон адекватно вмрежување во истражувачките кругови. Да не зборувам дека користите од тоа се големи, значи она што сите знаеме, меѓутоа еве да го кажаме, што се случува откако ќе се позиционирате на истражувачката мапа, односно откако ќе станете видливи. Верувам дека повеќето од вас тоа го почувствувале. Наместо вие да барате партнери за истражување, за проекти и така натаму, тие вас почнуваат да ве бараат. Наместо вие да барате конференции, да аплицирате па да ве одбиваат, ќе бидете во ситуација организаторите на конференции сами да ве канат и вие од што немате време да треба дел од нив и да ги одбивате. И често тоа е целосно покриено финансиски. Понатаму уредниците на списанија да ви испраќаат трудови на рецензија. И нормално, ако сте работеле на целокупната таа видливост и на домашната сцена, тогаш станувате интересни и за печатот, за медиумите, односно, ке може својот глас од она што го работите, од она што се вашите науди, да го артикулирате и во домашната јавност. Само така мислам дека може да се заокружи сликата за еден истражувач, која што на една од предходните дебати еден колега, Петар Атанасов, многу добро ја артикулираше и ќе ја повторам. Тој рече дека таа се состои од наставна работа, истражувачка работа, понатаму јавност, што вклучува научни публикации, значи нормално меѓународни списанија, конференции, меѓутоа и медиуми, и кредибилитет и интегритет на кажаното. Значи, мислам дека само една ваква заокружена слика ќе придонесе и за подобро позиционирање во истражувачките кругови, подобро позиционирање на истражувачката мапа, значи зборувам за глобалната истражувачка мапа.
Според тоа би кажале една врста препораки. Прво за носителите на политиките кои што некако не ги спомна во сето ова доволно, меѓутоа мислам дека и тие мора да направат напор за да помогнат за релативно уредување на работите кои што ќе овозможат, значи како аутпут, подобро позиционирање на истражувачите на истражувачката мапа. Мислам дека носителите на политиките отидоа во една насока на максимизација на критериумот необходен за напредување во наставно-научната дејност. Тука предпоставувате, реферирам кон строгото фокусирање кон публикации, меѓународни публикации, особено со импакт фактор, кој што се направи со последниот закон за високо образование. Тоа го спомна и госпоѓа Лорета, велејки дека ве велат изградете ЗИД, меѓутоа немате со што, така што мора да почне подобрувањето на состојбата со тоа што некој ќе ви покаже како нешто треба да се прави. Така што јас тука би препорачал научно-истражувачката работа да се евалуира не само преку меѓународни публикации со импакт фактор, туку да се евалуира низ поширока перспектива, значи тука да влезат и конференциите, истражувачки репорти и така натаму, и студиски престои. Па дури студиските престои да се направат и една форма на задолжителни во одреден период, на пример 3 месеци во рамки на 5 години, кој што потоа ќе биде услов за ваш реизбор, затоа што истражувачките престои, како што напоменав и претходно, се еден од начините вие да се вклучите во мрежата на истражувачите. И втората препорака е, се разбира, за истражувачките институции, кои што мислам дека треба да врзат дел од наградниот пакет за резултати од истражувачката работа, меѓутоа истовремено намалувајќи го оптоварувањето со наставна дејност. И секако да не заборавиме дека вмрежувањето и истражувачката мобилност даваат, ви овозможуваат нови хоризонти, да запознаете нови култури, нови места, да стекнете нови пријателства, значи не е секогаш само научно-истражувачката работа, туку има и една човечка компонента која што на крајот ќе ве направи многу, многу побогат човек. Благодарам. Благодарам на Маријан. Особено за некои поенти во аналитичкиот дел и за препораките на крајот, некако успеа да ми ја разбие дури мрачната слика од почетокот со која го ја отпочнав дебатата. Значи, благодарам уште еднаш, се ги давам збор на Билјана Јовановска да ни го изложи проблемот од нејзин аспект. Да видиме како и медиумите придонесуваат во овој домен. Молам? Да. Благодарам. Па добро, бидејќи ја не сум човек од науката, туку од медиумите, низ бројки и примери кои говорат за политиките на владата во однос на науката, ќе се осврнам да говорам. И јас се извинувам што малце повеќе од почитуваните професори ќе ги користам хартиите и напишаното. Значи, а се дојде до релевантни сознанија во Македонија за од било која надлежна институција е сизифопска работа, тоа го знае секој кој работел во новинарство и тоа е стварно мачно. Со многу ретки исклучоци, тука не помага ни упорноста, ни професионалноста, ни мотивацијата професионална, зашто на оваа тема темата е тесно поврзана со финансиите, а која се работи за финансиите, кај нас главно се завршува со кревање на раменици и молк. И никој ништо не знае, никој не чул, нема податоци и се така. Стана непишано кај нас правило релевантните институции да немаат необходната транспарентност. Некако тоа као да им е вака во политиката. Ако имате среќа некој да се согласи било каков податок да ви даде, па дури и најбанален, ќе ве услови со анонимност.
и миња никако. Така во никој случај не може да се добие представата за целината, па фрагментарните информации не се доволни да се склопи мозаикот и да се направи пресек на реалната состојба за тоа на кој ниво и каде е македонската наука. А нивото нели се одредува и се постига со вистинска интеракција помеѓу научниот потенцијал од една страна и државата како поттикнувач и финансиер од друга. Општо познато е дека издвојувањата за науката во Македонија се депримирачки и навредливо мали. Науката кај нас се уште има третман на потрошувачки сектор. Од година на, во година се помалку се вложува, а ова најдобро го потврдуваат официјалните податоци. Во последните 10 години процентот на издвојувањата за науката се намалува или стагнира, иако во овој период е забележано зголемување на бруто националниот доход. Ако се погледне националната програма за научно-истражувачката и развојна дејност во Република Македонија за периодот 2012-2016, ќе се види каде сме и дека издвојувањата во развиените земји одат дури до 4,7% од БДП. А кај нас, во последните 5 години, овој процент е само 0,22%. За мене овој факт говори дека државата нема добра стратегија, да не кажам дека воопшто нема стратегија кога е во прашање науката. Но колку овој срамно мал процент изнесува во пари, официјално, ама буквално никој во државата нема да ви соопшти. Оние кои се директно засегнати и имаат некакви канали за да добијат информации, тврдат дека реалните издвојувања за оваа дејност се само 0,11% или преведено во пари околу 10 милиони евра годишно. Тоа е, мислам, најдобро знаете колку е тоа малку. Колку за споредба, во Словенија за наука и незиниот развој годишно се издвојуваат меѓу 300 и 400 милиони евра. Обществените науки кај нас е приказка за себе, за нив издвојувањата се уште по-минимални за разлика од светските трендови, кај нас е некако таа запоставена. Според светскиот извештај за обществените науки на УНЕСКО за 2010 година, обществените науки бележат голема и брза експанзија во Азија и Латинска Америка, односно во Кина и Бразил, а наведените податоци за Субсахарска Африка покажуваат дека дури 75% од академските публикации доаѓаат токму од обществените науки. Овој извештај укажува и на уште еден важен податок дека најчесто најсиромашните држави, мислам, имаат најмногу потреба токму од обществените науки. Ние веројатно себе се сметаме за богата држава. И сега каде е тука Македонија? Податоците до кои дојдов велат дека во 2010 година во ФП програмата нашата држава учествувала само во еден проект од обществените науки, чиј координатор била Грција. Овде треба да се напомене, поточно да се пофали Универзитетот Свети Кирил и Методи, кој издаде дури и две книги, во кои за периодот од 2008 и 2011 тие имале, како што наведуваат, 450 проекти, од кои половината биле во обществени науки. И тука доста транспарентно кажуваат од кај им биле парите, кој финансирал, кој не. И на минатата дебата беше констатирано дека на македонските закони за образование и наука главно и не може нешто да им се најде некоја поголема мана, ама се е добро стокмено, ама во пракса тоа некако не е баш така. Декларативните заложби не ја подобруваат ниту перцепцијата за нас во меѓународни рамки. Па така во годишните извештаи на Европската комисија, поглавието 25, кој е наменето на науката во Македонија, постојано има сериозни забелешки, тоа го каже и професор Георгиевска, и на состаноците во Брисел и во официјалните документи, европските експерти не не штедат многу, мислам. Најмногу не критикуваат за националната стратегија за наука и за нашето неучество во работата на највисоките тела на ЕРА, каде се
дискутира за истражувачки области. Во ланскиот извештај на Европската комисија, например, најдиректно се вели дека издвојувањата за науката се исклучително мали, а инвестирањето од јавниот и приватниот сектор останува многу ниско. Освен тоа, се констатира она што и ние го имаме овде како проблем, дека немањето веродостојни статистички податоци и следењето на ова прашање го прави многу тешко, дури и нив им е тешко да дојдат до некакви вистински сознанија. И заклучоците во најновиот извештај остануваат на истите констатации, напредокот е мал, финансиските издвојувања поразителни. Со други збори, и работите во научната и истражувачката дејност не мрднуваат од мртва точка. Некои млади истражувачи велат дека и тоа не е, то, смета дека и тоа е единствен начин за доаѓање до литература преку проектите. Факт е дека политиката на владата е насочена кон фаворизирање на високото образование, а не на науката. Науката остава некако сосем тргната. И со дисперзираните студии, професорите практично стана патувачки професори, одат од еден град во друг, да не кажам од едно село во друго. И така, објективно, на еминентни универзитетски имиња не им останува време за посериозно занимавање со науката, што сигурно ќе има своји негативни реперкусии понатак. И сега и понатак. Но, како што каша професорот Петревски, треба да се запрашаме дали баш парите се секогаш единствената причина за таа непријатна слика што се создава за нас во извештаите на Европската комисија и воопшто во меѓународните институции. Може да се наведат многу примери каде финансиите не играат главна улога, а малку или речиси ништо не се прави. Тука пред се мислам на веб страниците на државните институции. Тоа и вие го посочите дека од кога ќе се закачите на нашето Министерство за образование и наука, нема многу фајда. При пребарувањето на сајтот на МОН се добива впечаток дека носечка информација таму е фотографијата, односно фотосесијата на министерот Панче Кравев. Таму нема да најдете, например, податок колку билатерални и меѓународни договори за соработка имаат склучено, со кои држави имаме или немаме размена, што е со стипендиите, апсолутно ништо корисно. Освен дневни информации, кај пуштила, што пуштила. На сајтот на Хрватското министерство, например, само со два клика ќе дојдете до податок дека ти има билатерална програма за проектни истражувања со 10 земји, меѓу кои сме и ние. Изобилие на информации нуди и страната на Црногорското министерство за за просвета и наука, кај нив. И тамо го имаат дури постирани нивниот стратешки план, што е со стипендирањето и милион други корисни информации. Нашиот сајт некако на Министерството за образование и наука, која го споредив, најмногу ми наликуваше на оној од Бугарија и тамо исто доста скудни информации. Сепак да се вратиме на нашите состојби. Поразителен е податокот дека Министерството за наука, образование и наука, како спроведувач на научната политика во државата, во учебната 2009-2010 не распишало конкурс за доделување стипендии за постдипломци или докторанти во Македонија. Тоа значи дека од 2008 нема пари за дома. Во моментов ниеден студент, магистрант или докторант кој сака да се школува на некој од нашите универзитети од државата не добива ниту денар стипендија, ниту пак им се покрива школарината. Сите средства со кои располага оваа државна институција се насочени исклучиво на финансирање на оние наши граѓани кои се определиле за стекнување знаење на некој од странските универзитети. Неделава кога се обратив до Министерството за образование и наука, за мене е неочекувано, но по долги години се случи преседан и тие покажаа подготвеност да говорат за стипендиите, поточно одговорната ме упати на лицето кое директно работи врзано за исплатата на стипендиите.
И според она што го добив како податок, може да се заклучи дека најголемиот дел од буџетските пари одат на 20 студенти, идни магистри или доктори на науки, кои се школуваат на првите 100, односно на првите 200 универзитети од техничките науки кои се рангирани на Шангајската листа. Ним Република Македонија им го плаќа реалниот износ на школарината и месечните стипендии. За оние кои се школуваат на некој од универзитетите во Велика Британија, а кои се на Шангајската листа, годишната школарина е меѓу 16 и 17 илјади фунти, а годишно, а месечно добиваат стипендија 1000 фунти. На универзитетите во другите земји, школарината, европски мислам, школарината која плаќа Министерството за образование и наука, е малку пониска, а месечната стипендија во просек изнесува околу 500 евра. Додека за две годишниот престој на нашите академци кои се запишале за школување на универзитетите во Америка, школувањето е 22.000 долари за секоја година, а месечната стипендија 1200 долари. Мислам, после ќе кажам зошто ги посочувам бројките. Конкурсот за идните стипендисти на универзитетите од Шангајската листа, конкурсот всушност е распишан пред неколку дена и тој ќе трае до мај 2013. Освен 20 шангајци, како што добив податок од МОР, државата го финансира и школувањето на 60 постдипломци, добитници на стипендијата Борис Трајковски, која се доделува под покровителство на претседателот на државата, а се однесува на Шефилд коледжот во Солун. Стипендиите за оваа извршна програма се доделуваат по последните 3 години. Секоја година се избираат по 20 кандидати, а за годишната школарина државата за сите нив издвојува 9,2 милиони денари. Според некој договор, овие постдипломци, односно државата за нив плаќа 50% од вкупниот износ, а другото го плаќа наводно коледжот. На листата стипендисти на МОН се и 7 постдипломци запишани на Академијата за филм и ТВ во Прага, на кои нашата држава целосно им ги покрива трошоците за тригодишниот престој. Конкретно, не добив имиња кои се тамо, тоа е веројатно малце потешко. Конкретно, за секој од нив школарината е 48.000 евра, или 16.000 евра годишно, а месечната стипендија е 500 евра, така и за сите други. Сега, колку државата ќе се погрижи за вработување и искористување на потенцијалот на овие млади научни кадри, ќе се види веќе за година-две. До сегашните искуства на оние кои користеле стипендија од странските универзитети и таму се здобиле со магистерски или докторски звања, говорат дека ова и не име некој кој знае колкав бенефит кога станува збор за вработување дома, зашто тука кај нас при вработувањето важат некои други правила и критериум. Она, знаењето е сила, знаењето е мок и не е баш така во пракса. И сето ова во странските стипендии, со странските стипендии убаво звучи, нели, никој не може да има ништо против ако државата одвојува пари, некој да се школува над. Ама се наметнува и прашањето. Што се случува со оние кои од најразлични причини останале во Македонија и имаат полна доверба во нашиот, во домашниот образовен кадар и образовен систем, а не имаат финансиската поддршка од државата. Многумина од нив со кои сум разговарала со година назад и сега поготово во последно време, го поставуваат прашањето зошто актуелната политика ги дискриминира, зошто за нив нема ниту денар. Со форсирањето исклучува на странски високообразовни институции, конечно, се девалвираат пред се државните, ама и приватните универзитети во Македонија, за кои и школарината и стипендиите би биле се уствари далеку пониски од оние во странство. Тоа се неспоредливи бројки. А за да покаже
дека не го негира домашното високо образование и нашиот научен кадар, сметам дека власта би морала да издвои уште толку средства за школарина и стипендии кои би биле доволни за многу повеќе кандидати кои и тоа како би биле и тоа како се заинтересирани за своја стручна надградба од која во државата дома, од која полза би имала и заедницата. Не помал проблем која се парите во прашање и тоа што кај нас и бизнис заедницата не е премногу расположена за вклучување во научниот развој. Според истражувањата на група еминентни професори, работено за потребите на МАНУ, ваквиот однос се провлекува со години на нас. Не е специфика само на оваа влада, меѓутоа може би сега, кога се расфрлаат пари на многу други небитни работи, ова не изгледа многу по-алармантно. Ако се анализира структурата на вкупните трошоци за научно-истражувачката и развојна дејност од 99 до 2007, може да се констатира дека уделот на бизнес секторот е континуирано мал и се движи од 1,29% во 2003 до 23,13% во 2007. Во земите на Европската Унија, овој удел изнесува 55%. Инаку во оваа анализа не е дојдено до сознание за тоа на што се должи наглиот скок на удалот на бизнес секторот во 2007. За покривање на трошоците на проекти, издавачка дејност, стипендии, кредити, организирање научни собери, учество на научни конференции во странство и престој на странски научници во Република Македонија, како и за набавка на литература и други расходи, Министерството за образование и наука за минатата година планирало 68 милиони денари од буџетот, но оценка е дека овој износ во практика е помал и е екстремно мал. И ја се, простите ми, ама уште еднаш би сакала се навратам на она фамозна шангајска листа, особено заради фактор што во време кога за науката се издвојуваат стварно понижувачки мали износи на средства, за изготвување на оваа фамозна листа, поточно за скенирање на универзитетите од Македонија, владата издвои 100.000 евра од буџетот. Противењата на универзитетската заедница очигледно беа доста млаки, иако и за професорите тука има многу дискутабилни работи. Упатените тврда дека оваа листа во Европа, например, кон која нели ние стремиме, ја нема потребната релевантност и зашто се користат, благо речено, некакви сомнителни и застарени критериуми. Дури и од наш аспект гледам. Меѓутоа и тука победи упорноста на министерот Тодоров и Шангајската листа сега на државата е главен репер кој универзитет како котира и каде ќе се насочуваат и како ќе го насочува интересот на младите. Сручната јавност кај нас на оваа листа не ја придава големо значење и тврди дека таа и во сад не е на некоја кој знае каква цена. Без оглед на фактот што токму американските универзитети се исклучително добро рангирани таму, од првите 10 места 8 одат на американски универзитети. Сепак за американците е спорно да ги рангираат нив да ги рангираат универзитети како Джио Тонг на пример од Шангај, на кои автономијата не име на завидно ниво, а на некои од тамошните универзитети е забрането дури и користењето на интернетот. И би било чудно ако овие факти не и биле познати на нашата влада, што лично се сомнева, која решила да даде големи пари за скенирање на домашните државни универзитети, за да им го одреди местото на фаворизираната шангајска листа. И не знам што добивме од тоа. Особено ако се знае дека Европската комисија во 2010 година на конзорциум од 10 врвни институции им додели 1 милион евра за изработка на физибилити проект за новата глобална листа мултиранкинг. На неа ќе се рангираат универзитети од сите континенти и таму за поголема објективност ќе биде вклучен 21 критериум за оценување,
а не 10 како што се за Шангајската листа. Новата европска скала беше изготвена во ноември првично, во ноември 2010 и преку пилот проект тогаш започна тестирањето на 150 универзитети во светот. Универзитетската јавност цени, барем од контактите со кои ги имав, дека ако веќе болонскиот процес не упатува на соработка со европските универзитети, дека тогаш по-логично би било да се споредуваме со нив. Зашто Универзитетот Свети Кирил и Методи во пошироки рамки не котира баш сјајно, иако кај нас се уште важи за универзитет кој има најдобар потенцијал и им нуди наводно најдобри знаења на студентите. Па така УКИМ е, например, на 2014-то место на ранг листата изработена во САД, а искачувањето погоре и на оваа и на која било друга листа практично е невозможно со актуелната политика во високото образование. Конкретно мислам на политика која не вложува во квалитетно образованието, туку е фокусирана на дисперзирање на студиите на еден екстензивен начин, политика која води сметка само за што помасовен одфат за идните студенти, а не и за обезбедување на кадровски, материјални и секакви други услови. И се оди на квантитет во услови кога квалитетот е драстично намален. Дали со оваквата политика очекуваме да се искачиме меѓу првите 500 универзитети на Шангајската листа? Каде сега, например, нашиот најстар државен универзитет, УКИМ, според некои неофицијални информации, е на 3200-тото место. Редко светол, пример, ај сега да не биде се црно, редко светол момент во последните месеци и мене и вам сигурно ми беше, која старува збор за науката, е вложувањето на, како што изјави министерот Панче Кралев, на 30 милиони евра за опремување на лабораториите. И ова многу ќе значи, несомнено, меѓутоа, според некои мои сознанија има и лаборатории во кои опремата се уште не е отворена, стојат така спакувани, зашто наводно немаме обучен кадар за незино користење. Тоа беше случај и во болницата, ако се сеќавате, во клиничкиот центар. И токму овој факт не води до деценискиот проблем со континуираното намалување на научниот кадар на универзитети. Само во периодот од 2000-та до 2007 година, нивниот број е намален за дури 23%. Според податоците од 2007, Македонија со само 1,6 вработени во истражувачко-развојната дејност на 1000 вкупно вработени лица е на самото дно на Европа. Овој сооднос во Бугарија во 2009 изнесувал 3,4, во Хрватска 3,6, а просекот во 27-те членки на ЕУ изнесува 6,6. И сега пак ќе го спомнам министерот Кралев. На еднодневниот симпозиум посветен на науката, што неодамна се одржа во МАНУ, тој тамо рече дека од постојните 0,3% од буџетот кој се издвојуваат за науката, а знаеме дека овој процент е помал, за 4 години овој износ ќе се зголеми неколкукратно и ќе изнесува 1 до 1,18. Сега да се надеваме дека нешто ќе биде тоа. Иако најголем дел од овие издвојувања одат на плати и материјални трошоци, доколку ваквото ветување и се исполни и се случи, тоа би било стварно вистински исчекор напред. Ама да не заборавиме дека МОН со години, например, не плаќа студиски престој во странство, не ги подмирува патните трошоци, не поддржува учества на научни конференции, а алармантен и податокот дека сега немаме ни едно барање за надворешни истражувачи во Македонија. Ја само тука сакам да споделам едно моје сознание со вас. Например, кога се одбележуваше 1100 годишнината од Свети Наум,
И тоа, нели, Ману имаше и симпозиум, и кога треба да отидат во Охрид да одржат една конференција, од државата не добија ниту денар и едноставно Министерството им кажа дека треба да се сногаат со собствен превоз за да отидат до Охрид. Општо гледано, а тоа е став и на еминентни научни работници во науката, во науката Македонија каска, баш ради овие причини. А зашто, како што велат, науката не паѓа од небо, туку треба да се исполнети многу предуслови. Општо гледано, а тоа е, мислам, науката нели не може да се гради ако се немаат информации. Како ќе правите наука ако не знаете до кај дошол светот и ако немате пристап до светските бази на податоци, а во нашата држава многу малку внимание е посветено на ова прашање. За мала држава пристапот до светските бази на научни податоци мора да е приоритет и тука мора да се изготви некакво системско решение кое ќе ни отвори некои други хоризонти. Во 2005 беше склучен договор за користење на една од поголемите светски бази на податоци Скопус, но таа се уште е недостапна за голем број научници и студенти во државата. Има 30.000 евра да платат последната година нема. 30 милиони може да имаат за ова. Епа. Лабораториите, ама за 30.000 тешко. Да. Билјана, извини се, што те прекинав. Ке може да, да сублимираш на крај се за да оставиме малку простори на во, присутните. Сега да кажам тоа дека во прикрајачу. Во 2010-та МОН овозможи пристап до 50 списанија со импакт фактор од разни области за науката и тоа е добро. Ама според Web of Science, кој е светски критериум за научниците од Република Македонија од периодот во периодот од 2002 до 2010-та објавени се околу 3000 трудови во списанија со импакт фактор. Некои пресметки велат дека за пете државни универзитети да имаат пристап до научните трудови и списанија, што ги покрива Web of Science, би биле необходни меѓу 300 и 500 илјади евра годишно за сите државни универзитети. Оваа бројка и не е невозможна ако се има предвид како кај нас се трошат парите. Од Македонија, според податокот од 2014, за мене беше доста интересен, например, 12 насто од научниците кои работеле во последните неколку децении се застапени во оваа база. Ама, исто така, беше поразителен фактот дека на Web of Science, на кој имав можност да дзирнам преку некакви лични врски, не се и голем број актуелни академици. Да не кажам дека не се дури и оние кои се на врвот на МАН. И на крај, бидејќи сум долгогодишен новинар, би завршила со една рефлексија за тоа колку науката и научниците се присутни во медиумите. Заради наводната неатрактивност на материјата, првиот филтер на одбивање се случува на редакцијските колегиуми, на уредувачките колегиуми. И во ваква состојба, во позитивна смисла, решавачко може да биде големото искуство на новинарот и неговата добра етаблираност. Иако од мој лични искуства ќе ви кажам дека постојат научници кои тоа како знаат, иако немаат никаков повод за интервју, знаат да се наметнат и да им се направи интервју. Лично сум морал да им направам интервју на неколку такви врвни имиња. Недоволниот третман на науката во медиумите може би се вклопува и во општиот амбиент. А колку она, сето ова што ни се случува е резултат на тоа дека и државата нема доволно слух за науката и за незината необходност, а особено за обществените науки, говори едно многу мало парче на интервју кое го издвоив од професорот по античка историја доктор Нада Проева во последниот број на Граѓански вест. И таа му таа вели. Вика, што се однесува пак до стручната јавност, морам да кажам дека не може да се разбуди нешто што го нема. Имено кај нас, до неодамна, немаше ниту еден доктор на науки за античка историја,
А сега буквално има двајца без тројца историчари за античкиот период, а тоа е повеќе од малку. А најчудно е тоа што во ова време на зголемен интерес за античкото минато на нашата земја, се уште нема услови за создавање кадар за овој период. Ете, извинете малце, ако беше, благодарам на вниманието, ако беше подолго. Благодарам на Билјана за нејзиниот увид, особено за оној дел со бројките кои што се неумоливи. Ние не се договаравме да дадеме одговор на ова прашање, каде сме на истражувачката мапа. Меѓутоа, сакајки или не сакајки, преку излагањата на сите тројца, мои колеги, тој одговор се наметна. Најчесто се повторуваше синтагмата дека сме исклучително ниско и дека не нема. Па сега, за жал, некако заокружуваме во мрачна и тажна перспектива, како што почнав. За жал, не сакав така да биде. Не би сакала ни да ве обесхрабрувам вас присутните да евентуално да влезете во дискусија со ваши мислења, со ваши сугестии, да го побиете овој заклучок, евентуално, нели што се наметна, да поставите некои прашања, ако се чувствувате мотивирани уште после. А една ваква прилично траурна атмосфера, би рекла. Повелете. Томовски Стеван од Центар за истражување ЕСТ. Спомнавме за бази на податоци и користење на бази на податоци во делот на истражувачката мапа и воопшто во делот на истражување. Се сложувам со господанката што го отвори на почетокот ова дел дека во Македонија статистиката не е ужасна и тие податоци што ги имаме се никаде. Меѓутоа има и нешто друго што научната јавност и воопшто научните работници многу малку го користат, а тоа се во неколку прилики Обединетите нации USAID имаше дадено неколку бази на податоци за користење, од кои што беа со прилично висока вредност од 70.000 евра. И што се покажа во тој дел, барем по моите податоци што јас ги имам, дека многу малку се користат тие податоци, дали од неинформираност на научната истражувачка јавност и од научниците, или воопшто од незаинтересираност за користење на тие бази на податоци. Значи, прво што ни престојат едни чекори кои што треба да се преземат понатака, поготово во делот на истражувањето на обштествените науки. Може да би во техничките малце сме погоре во работењето, меѓутоа во обштествените науки и користењето на базите на обштествените науки е прилично мал тој дел. Дали е тоа така од немањето на капацитет на научните работници, или како господинот Марин што зборуваше, дека кој ќе се отиде надвор и кој ќе се види како тамо се работи и како првата работа што се запознава човек е со истражувачката дејност, а во Америка и во другите европски земји, прво што ги запознуваат децата е во училиштето, како да истражуваат. Јас имав прилика да работам на научно-истражувачка работа, поточно некаде 83-та година професор Шолаја ми држеше методи во научно-истражувачка работа и тогаш научив нешто за научно-истражувачка работа. Тој од Белград е професор. Мислам дека, кратко да не должам многу, мислам дека нашите научници или истражувачи не се доволно обучени за истражување и тука ја гледам пред се вината кај нас. Ние не знаеме да се избориме, ние не знаеме да поставиме правилна методологија во работењето и кога ќе ние бидеме спремни тоа да го работиме, веројатно и квалитетот на истражувањето и овој процент кој што сега изнесува 0,11% од БДП ќе биде секако поголем, тоа е страховито многу малку за Македонија. И уште нешто ќе кажам, иако имаме и факултети и истражувачки центри, да не ги наведувам, истражувачките центри кои што се платени од државата, кои што основната дејност им е истражување, тие многу малку
работат или многу малку публикуваат одредени материјали кои што се значајни за развој во општествените науки и воопшто на техничките науки. Благодарам. Ви благодарам за интервенцијата. Повелете, мислам, Мишел Павловски прва дека дигна рака и господјата Снежана Билич втора, па Дане Талевски. Ајде, повелете по тој редослед. Благодарам. Има редица работи за кои што не мислам дека се така како што е кажано. Во прв ред, ајде да почнеме од назад, не мислам дека институтите, барем дел од нив, не публикуваат значајни научни трудови. Можеме после трибинава да дискутираме, не знам за вашиот, за мојот институт знам дека публикува многу сериозни научни трудови кои се во склад, да не заборавиме, со статутот на институтот, во кој во првата реченица е дека ја истражува литературата македонска, а во втората е дека ја популаризира во и надвор од Македонија. Прашањето е колку може да ја популаризира, меѓу другото и поради финансирањето надвор од Македонија, тоа е друг муавет. Се разбира дека ќе се согласам со неколку пати кажаната, простете што не можам точно да цитирам, со кажаната констатација во која се употребуваше терминот систем. Не е проблем дали можеме или не можеме да ги користиме базите. Не е проблем дали Мишел, например, може да користи, ги користи сите бази преку сајтот на State Department американски, чии алумнаи сум. Ама тоа е лично ниво. Не знам. Лорета, колку што знам, ја користи преку незиниот швајцарски проект и така натаму. Не е проблем дали ќе бидеме 2000-ти на Шенгенската листа или 1998 на, како рече Билјана Свика, Европската идна листа, заборави. На мултиранг. Ке ризикувам пак да предизвика межење, како што предизвика пред неколку дискусии, ние немаме стратегија. Како што немавме тогаш кога зборував, и како што се уште тврдам, дека немаме стратегија за финансирање во образованието, така немаме стратегија за образованието и науката воопшто, што се разбира би ги вклучила во себе и овие теми за кои што сега зборував. Да ве подсетам, стратегија значи консензус на политички, економски и сите други фактори во општеството за правецот на развој по одредено прашање. Во случајов науката. Прекрасно е тоа што се прави Center of Excellence или како веќе се прави во Министерството за образование. Прашањето е, без оглед на тоа кој е на власт, како тој Center of Excellence ќе ги дава, не знам што, лиценците, врз основа на кои критериуми, политички, партиски, научни, симпатии, според физички изглед и така натаму и така натаму. Прекрасно е што ние тука сега зборуваме за тоа што ни треба, за тоа дали треба да ги знаеме уредниците на списанијата или не треба да ги знаеме. Не. Треба, не можеме постојано, не само во образованието сметам, да живееме во дивиот неолиберализам, па ајде кој како ќе се снајде. Планирањето и дури и американците кои, нели, најмногу се ежат од тоа, малку по малку почнуваат да го прифаќаат. И целта кон која ќе се стремат, генералната цел кон која ќе се стремат сите фактори во општеството. Знаеш што мислам дека ние можеме да зборуваме и се разбира дека многу точни констатации беа тука кажани, меѓутоа тоа може да остане само на ниво на констатација, може да остане само на ниво на желби или на поединечни примери по системот снајди се. Верувам дека многу од вас именно тоа и го прават во својата секојдневна работа, не мора да биде научна. За жал, мислам дека е тоа главниот проблем. Благодарам. Благодарам на Мишел. Повелете Снежана Билич.
Јас пред себе сакала да се осврнам на темата на денешната дискусија, вмрежување и мобилност. Повеќето од говорниците, значи, зборуваа за вмрежувањето, а помалку и ради мобилноста. Прашањето е доста истражувано и навистина податоците кои што ги спомна професорката Лорета се однесуваат повеќе за студенти него за истражувачи. Факт е дека податокот колку наши истражувачи одат и се побарани натаму е многу мал, а ако ги поврземе пред се со обштествените науки, излегува бројката нула. Од целокупната дискусија добив печаток, мислам тоа се и моите оценки, потикнување на преводот на странската, значи на странските книги, дека во суштина ја девалвира креативноста на македонските научници, недоделување на стипендии повеќе за наши млади истражувачи кои што се на постдипломски и докторски студии, туку исклучително доделување на буџетски средства за првите 100 запишани наши студенти на првите 100 или на првите 200 универзитети. Не ни сакам да го коментирам податокот за уписот на Филмската академија за музика и уметност во Прага, ФАМУ, кој што не е ни во првите 100, ни во 200 универзитети. Тоа се сепак огромни средства кои што се даваат на нашите научници. Дали Македонија е толку креативна наука да се развиваме во делот на филмска и музичка уметност? Сето тоа вака ми дава една импресија дека навистина владата потикнува со ваквите мерки одлив на мозоци. Значи, ако го земеме факто дека и предходно се додолува и формирањето на секретаријатот за европски прашања беше од експерти наши кои што завршија постдипломски студии на од областа на европска интеграција, па сите тие се денеска повремено ги сретнувам по некои фирми или без работа, затоа што и покрај договорите склучени со владата не најдоа модус да ги вработат. И после година дена држање на договор на дело сите тие се заминаа од државната администрација, мислам дека индиректно владата со ваквото однесување не само што ја значи подценува македонската креативност на македонските научници, туку баш напротив индиректно и потикнува некаков одлив на музици во Македонија. И во суштина би сакала да коментирам дека навистина да се дојде до некој податок е уметност во Македонија. И ја самата истражувајќи и правејќи, работејќи на прашањето од европската политика и европската интеграција, се запрепастувам како едни функционални веб страници на владата, кои што порано беа пофункционални од сега, едноставно документите исчезнуваат. Ако порано имавме и извеште за Македонија, за напредокот на Македонија во европска интеграција и на англиски и на македонски јазик, па потоа само на македонски сомнителен превод, сега воопшто не постои таков податок. Значи, вие за да дојдете до некоја информација, морате да ги консултирате страниците на Европската комисија, а веб страната како на Министерството за образование, така и на другите министерства повеќе наличнуваат како персонални веб страници на министрите. Значи со дневно политичка информација, никаква информација околу никакви правилници, состојби, политички мерки и така натака не може да се најде. И она што го спомна колегата Маријан, значи веќе еднаш како ќе го откријат тие странски истражувачи и странски универзитети, постојано ве канат, вие нормално не може да стигнете, па нешто одложувате, но и кога ќе ве покана таму, доаѓате до прашања. Се обидовме да го контактираме, значи како што ние не можеме да добиеме податок до министерствата, ниту тие пак не може да добијат податок и од нашите институции. И прашуваат, ние пративме еден прашалник за истражувачки капацитети во Македонија, до тие и тие институции никој не ни одговори. Значи, тука мораме да кажеме и на еден факт дека навистина и нашите институции, дали е тоа УКИМ или е било кој научен институт или истражувачки, не одговара на прашањата од странците.
Значи, навистина, Европа веројатно сака и Македонија да биде интегрирана и така е генералната глобална европска политика креирана да не повлече и нас во тој тек, во таа политика, да не останеме црна дупка. Меѓутоа, мораме да признаеме дека и самите институции, значи самиот УКИМ и самите универзитети се затворени и не доставуваат податок токму околу мобилноста и се лимитирани во можноста за вмрежување. Толку. Благодарам. Не на ниво на институција, на ниво на сам човек на менталитет, значи моето околу мене и нигде натака. Тоа е исто голем проблем. Значи, ако се обидете вие да направите соработка со колега, јас сум, да речеме, во Институт за македонска литература, бидејќи се бавам со тие проблеми, се обидувам да стапам во контакт со колега од филозофски факултет, кој што го сметам, или од економски, кој што го сметам за, нели, покомпетентен од мене во даденото подрачје и да размениме искуства, вие веднаш имате гард. Каде јас сега барам у тие таму нивни струки, јас од каде? Дали јас знам да направам анкета, да речеме, ми постави мене проректорката за наука, минатата, не во овој состав, не ми текнува името, кога јас ја замолив во името на европските проект на кој што работам, за академско пишување да ми ги дисеминира, бидејќи немам такви податоци, до студентите на универзитетот да пополнат анкета, таме не ме праша од кај ти тебе компетенција да направиш анкета. Епа, натака што да ви раскажу? Од каде ми е компетенцијата да направам анкетата? А тоа добро беше, нели, анкетата за цела среќа не беше направена од мене, од швајцарците беа, па мора и не ми помогна, никој не ми одговори. Тоа е катастрофа. Дане Залевски. Да, благодарам. Добро, ова интересно дојде к анекдота, да последна зона што сакав да го кажам, и сакав да бидам малку покритичен кон фелата, кон научната заедница. Ако се вакви катастрофални состојбите, а се, и ова не е од сега, од вчера и последниот период, туку години наназад, зашто побогу нема некоја посериозна акција и реакција од научната заедница? И сега ова стварно немам добар одговор, сам себе губи на некој начин. Е, сега сакам ја да ви кажам еден мој личен пример, и ова критика оди кон тоа дека прво треба да почнеме од себе, па ако сакаме нешто да добиеме од повисоките, во овој случај не владени инстанции, веќе божествени инстанции. Ја едно време работев на политички науки на правен факултет и програмата наша имаше поддршка баш за развој на научната основа на нашите студии, мобилноста и внежувањето, од Академик Фелошип програмата на Институтот Отворено обшество, односно одделот за развој на високото образование. И таму имавме одредени средства баш за мобилност и со еден колега исто кој беше вклучен во програмата, поедовме во Америка, во Чикаго, на една меѓународна конференција во нашата област во политички науки. Пар ги има такви големи, глобални, кај што доаѓа секој еден кој што значи нешто во светот, во нашата наука. И добивме некои минимални средства за тоа, од програмата, некои 500-600 долари, кои може да замислите, одвај некако закрпивме, за карта авионска да платиме, за котизација им кажавме новиот ISA, меѓународната таа е International Studies Association, дека немаме пари за котизација, може да не плакаме, може, дојдете, мислам го има тоа, ке образложите, не е тоа, да, нон-стоп. Вейвер добивме, значи, се снајдовме таму со сместување, сосем случајно ја имав некоја познат таму, па преспавме и сето тоа. Зборот ми е следен, ако се сака, се може. Ние појдовме таму, во Чикаго останавме 3 дена, топ беше конференцијата, имаше преку 3000 политички научници, буквално секој што е нешто од областта на политички науки, беше таму, не бевме само ние од Македонија, имаше и друг еден учесник, и се ова ја го кажувам, нашето како пример дека ако се може, се сака, ние потрошивме наши пари. Ако добивме 500-600 долари
од сигурно и повеќе од тоа потрошивме од свој, од своје средства. Имаш и друг еден учесник во Македонија, истражувач или доктор науки, стедно време работеше во Министерството за образование, тој беше на нашиот панел. И после видовме во програмата, нели има таму промоции на книги, има панели, има дискусии, има и постер презентации кои се така помасовни, па се презентираат проекти и така. И ние поедовме сакајќи да видиме шо и како ќе презентира, човекот го немаше таму. Значи тој исто така некако, ако се сака, се може бил таму, ама кога дојде на програмата, кога беше предвидено неговиот научен придонес да биде презентиран, го немаше. Е сега, така да ја не би одел, прво од во овој случај не ни е добар тој методолошки пристап од општото кон посебното, мислам дека од посебното, од индивидуалното, треба да тргнеме кон општото. Со това завршувам и сакам да поставам три прашања за секој, по едно прашање за секој од панелистите. Ме интересираат вашите искуства, Лорета, вие сте Институтот за македонска литература. Една научна област која што барем навидум не изгледа дека е многу податлива за интердисциплинарност и соработка со други, па макар и обшествени науки. А очигледно вие функционирате и на европско ниво, и тоа ме интересира искуството од тоа, таа интердисциплинарност. Маријан е човек кој што го има тоа искуство, за кое што зборуваше во странство и образованието, и мрежите, и познанствата. Ме интересира твојот личен пример. Мислам, го кажете тоа не теоретски, ама како функционира во пракса, како функционира во твојата пракса. Како тебе ти помогнало не толку методолошкото и теоретското сознание надвор, туку колку директните мрежи и контакти во смисла на истражувачки проекти. И Билјана, како долгогодишен новинар, мислам да се согласиш со мене, проблем малце и научниците, зашто не е доволно популярна науката. Па би било, бидејќи тука сепак има луѓе кои се занимаваат со научни истражувања, неколку упатни сугестии како теоретските научни сознанија можат, знаеме дека нема пари, ама не е битно, нели, за медиумите да се прават големи презентации, да бидат скапи, како да се направат интересни за медиумот да почувствува да ова стварно може и треба да биде, ако не на насловна страна, да го добија своето место за предјавност. Благодарам. Благодарам за прашањето. Да, ја навистина доаѓам од Институтот за македонска литература, меѓутоа мојата мисија во Институтот за македонска литература беше да почне со работа едно ново поле, тоа за културолошките студии, кои што се исклучиво интердисциплинарни студии и кои што ја прошируваат дејноста на самиот институт. Тие се преплетуваат со сферата на политиките, со сферата на економијата, бидејќи се инволвирани и креатори, и почетници на медија стадис, тогаш се поврзуваат нели со медиумите. Сега се почесто се зборува за студиите за туризам кои ги врзуваат исто така со културолошките студии и студиите за музеи. Просторот и спејсот и плесот, како би било место и простор, исто се тема на истражување на културолошките студии, да речеме филмските студии и така натаму, че едно многу широко поле во кое што вие можете да си ја најдете својата специјалност. Од тука интердисциплинарноста беше основните сознанија од различни науки беше оно што јас морав да го совладам за да можам да работам во овие студии. И токму во тие контакти со колегите, да речеме со Драган од Економски факултет, со колегите од Филозофски и Филолошки факултет, нели доаѓав до такви, барајки помош тука пред 10-ина години, 15, доаѓав до такви средби, блиски средби, би ги рекла. Така што културолошките студии се она што мене ми дава интердисциплинарен пристап, при тоа да не заборавиме дека и книжевноста, нели, се помалку
се изучува од аспект на филологијата се повеќе од тој културолошки пристап. Така што и самата книжевност е или местото каде што може да има и такако интердисциплинарен пристап. Токму таа интердисциплинарност, сакав да кажам во почетокот, да ме мислам дека многу долго зборувам и го прикинав изложувањето, на уште еден пример, и ми се надоврзува на тоа што вие го рековте, треба од себе да тргнеме. Значи, ако видите дека во средината не можете да ги спроведете на институционално ниво, вашите идеи секогаш има начин како да го направите нели на некој друг инаков начин. Па така јас и мои некои 23 колеги од различни области, од музика, да речеме, од заштита на културно наследство, колегата Мишел и да не бројам натаму, се обединивме во еден центар за култура и културолошки студии. Ова е споделување на искуство. И тој центар го мрежевме во балкански рамки. Значи, имаме центарот формираше и балканска мрежа за култура и културолошки истражувања. Нели се со цел да се разбираме кои сме во Македонија, да можеме заеднички да настапуваме. Тој центар веќе има своје меѓународно списание, она што го бара нели државата, што не е многу тешко да се направи ако се има идеја како, го објавуваме на англиски јазик, така да се надеваме дека преку тоа ќе бидеме видливи, се е тоа ентузијазам чист, мислам пари нема, го објавуваме на англиски јазик, се потрудуваме и дел да имаме превод од од нели тоа што го сметаме значајно од европската сцена, нели една четвртина од списанието да биде и превод од англиски на македонски за тие што не знаат англиски, и да организираме конференција голема меѓународна каде што ќе имаме размена на искуството, точно на Culture and Cultural Studies, и да ви кажам, резултатот е ваков. Неверојатен голем одзив од странство. Од Македонија се надеваме дека ќе имаме малку подоцна на прикрај, на дедлајнот. Сега после ова ќе има повеќе. Значи, сакав да кажам, поентата беше тоа дека дека секогаш има начин нешто да се обидувате да правите. Колку ќе успеете, не се знае, ама додека имаме желба и надеж нешто да споделиме меѓу себе, верувам дека нема да ни умре науката. Јас? Да. Добро, интересни обсервации. Сакам две работи да продискутирам. Едната е околу контактот со медиумите, другата е за базите со списание. Значи, се согласувам дека научно-истражувачката работа треба да го види своето светло и преку акцентирање на применливоста. Значи, нема поента во научно-истражувачка работа ако таа не е ориентирана да ни помогне во решавање на некој, да кажеме, обществен процес. Сега, за да тоа биде така, не треба многу теоретизирање. Во Македонија не можеме со теоретизирања и со абстракции ние да придонесеме за секојдневието. Туку треба да се насочиме кон конкретни проблеми, што е она што не чини во секојдневието и да го подобриме. Така што еден канал на подигнување на свесноста за корисноста од истражувањата, се согласувам, се медиумите, меѓутоа не мислам дека треба да доаѓаат медиумите кај нас истражувачите и да викаат, кажете сега што е тоа што правите и така натаму. Туку задачата е наша, кога ние ќе имаме нешто што треба да го споделиме со пошироката јавност, за тоа да интервенираме кај медиумите. Еве да кажам, во мојата работа јас се трудам тоа да го правам, сега главно соработувам со економските медиуми како капитал, економија и бизнис, а гледам и граѓански, има добра секција за економија и така натаму, и да бидам искрен, секогаш наидувам на разбирање, на интерес за тоа што го кажувам, се разбира, се додека тоа е нешто практично, релевантно, што може да допре до
обичните граѓани. Инако, ако излезам јас на интервју или на изјава и теоретизирам нешто, уште еднаш нема да ме прашаат. И можам да ги разберам зошто тоа нема да го направат. Така што мислам дека таа применета компонента мора да се нагласува во соработката со медиумите, што претходно беше, ми се чини, слаба страна, пак ќе речам, во сферата на економијата. Втората работа околу базите со списание со трудови и така натаму. Ќе кажам нешто грубо, извинете унапред. Јас гарантирам дека голем дел од истражувачите до пред воведувањето на терминот Web of Science во законот нема чуено за Web of Science. Извинете, моја перцепција, ако грешам, побите ме слободно. Но тоа не е проблем. Мислам дека повторно генезата на тој проблем е што уште во раните фази на оформување на еден истражувач не се акцентира примена на тие бази со податоци, со списанија и трудови. Например, јас доаѓам од приватен универзитет и ние годишно трошиме околу 30.000 евра за предплата на ЕПСКО. Не знам каква е состојбата на државните универзитети, имам впечаток дека не ставаат акцент на тоа. Така што мислам дека сме меѓу единствените што сме предплатени на ЕПСКО. Често добивам барања за луѓе од надвор да имаат пристап, па даваме пристап сега, бидејќи не е цената сврзана со бројот на акаунти кои што ќе имаат пристап таму. Меѓутоа, од почетокот на примената на ЕПСКО, нели тоа го фаворизираме на постдипломски студии, доаѓа студент кој што за магистерска теза вели: добро, се договоривме сега што ќе истражува. Вика: добро, сега јас ќе одам во библиотека, на физичка библиотека, мисли да барам материјали. Значи, јас викам, ако одиш во физичка библиотека, нема никогаш да завршиш или ќе завршиш со нешто што е релативно неквалитетно. Сакам да кажам дека до неодамна, а можда и се уште владее перцепцијата дека истражувањата, значи, вклучително магистерски и докторски тези, може да се напишат од книга, особено од учебник. Што мислам дека свесни сте дека не е така, значи она што е во учебник е едно договорено знаење, финално знаење, и сега од тоа се учи. Меѓутоа, за да направите истражување, неопходни ви се трудови во списанија, каде што се уште има актуелна дебата, каде што се уште нема консензус, каде што се судираат тези и така натаму. И мислам дека државата треба да помогни во тоа, значи во предплата на такви датабази и на некој начин нивната примена да ја направи задолжителна. Кај нас тоа ние на ниво на институција го направивме задолжително, значи со тоа што рековме дека секако секој наставник има академска слобода, меѓутоа во силабусот мора да има 5 труда. Значи од меѓународно списание, нека стави и текстбук, учебник, меѓутоа мора да има и 5 труда кои ќе бидат основна литература. Ако некој смета дека треба, може цел модул да го направи на база на трудови. Значи, воопшто да нема текстбук. Значи, тоа го фаворизираме моментално и со тоа обезбедуваме дека нема да дојде студенти да рече: јас ке правам теза со тоа што ќе одам во физичка библиотека, туку ја фаворизираме примената на ЕПСКО. Па сеа бидејќи тука сме, нели, од оваа страна сите. Ја имам до скоро на Да, може во принцип, може, нема проблем. Иначе и Web of Science е добра датабаза, меѓутоа е прилично поскапа, така што ако ме слуша државата сега, а може и ме слуша, да, би ова побарал да преку... Добро, нека биде понова година, еве, ама преку Народната универзитетска библиотека нека ни овозможи пристап до... Јас имам личен, ама неам институционален пристап до Web of Science. Таму нели нема трудови, меѓутоа може да гледате импакт фактори, кое списание каде се рангира, кој човек што објавил и колку е тоа ценето, така што може да извадите листа кога некој ви тврди дека објавува некаде.
па да види како котира. Благодарам. Ајде уште Билјана. Нако со професор Петрски го даде одговорот. Мислам дека дел од вината е и во научната јавност, зашто не е толку присутна во медиумите. Затоа што во денешно време мислам дека е многу едноставно, ако има некаков труд, некаков добар настап, надбор, ќе свика пресконференција, тоа ќе го соопшти. Проблемот се јавува во начинот на соопштувањето. Кога тоа се соопштува со, условно речено, еден научнички јазик, кој е здодевен за пошироката јавност, тоа не може да има... Не може... Не да нема фактор на влијание. Ја ќе ви кажам дека тоа се текстови со најмал број кликови. Верувате? Најголема глупост друга ќе се објави ќе има илјадници и илјадници кликови, ова ќе има 150, што е поразително. А друго мислам дека понекогаш претеруваат и научните работници. Јас лично ќе ви кажам еден мој пример. Пред многу години му побарав интервју на еден министер кој се занимаваше и со наука. И тој мене ми одговори дека јас не можам да му правам интервју бидејќи јас не се занимавам со наука. И треба да го направи генералниот директор на Нова Македонија. Пошто нема новинари, научници, сепак он мораше да се согласи, му го направам јас интервјуто. Така да понекогаш е проблемот и во научниците. Благодарам. Лавица Инчевска? Ајде, повели. Си реков себе си дека ќе си мачам, ама не можам, некако ме инспириравте. Значи, кога ја почнавме програмата во 2008 и 2009, направивме, еве да наречам, една baseline студија за тоа каде се обществените науки во Македонија. Тоа истражување го правеше еден think tank од Македонија и не беше тешко да се види дека во Македонија институционално, се невидливи просто истражувањата. Што се случи? Имавме податоци за тоа дека неколку институти од системот на УКИМ, ние знаевме дека има истражувања, а тие истражувања никаде не можат да се најдат. Што сватифме од таа прва baseline студија, дека многу од истражувањата кои во последниве години се случиле како приватен ангажман со известни донатори. Тоа што, значи, добро парите биле таму, едно, задоволување на интерес на истражувач, второ, трета работа, компетенции. И сето тоа останало надвор од системот. Надвор од системот на УКИМ, надвор од системот на било кој универзитет. Значи, тоа се некакви приватни мали ангажмани, податоци и истражувања за кои јавноста појма нема. И радува, една од забелешките, радува дека се повидливи се тие истражувања. Мислам дека Маријан го спомна тој податок. Тоа е едната работа што сакам да кажам. Втората работа која исто сакам да ја поврзам преку други програми на кои работам во фондацијата, главно се за регионална соработка. Видливо е едно движење, што според мене од една страна е добро, но од друга страна мислам дека загрозува нешто. Видливо е едно движење помеѓу think tank-овите, кои се мали, витални организации, креативни, кооперативни, едно движење на мрежување, истражување на обществените феномени и тоа повторно останува во тие некои нови сфери, што ако се дистанцираме, можеме да го погледнеме како обогатување воопшто на некоја таа содржина, размисла за процесите во кои живееме. Тие истражувања исто така се линкуваат со ова што се работи во официјалниот, во системот, да речеме, на приватни
јавни универзитети или истражувачки центри. И сега, последниве дебати постојано заклучуваме дека поддршката е мала, поддршката за истражување е мала, поддршката за истражување во обштествени науки е мала, нема капацитети, нема мотивација, од една страна. Од друга страна, се случува ова движење во повеќе приватната јавна сфера, значи на приватни мали иницијативи. Прашањето ми е, што мислите вие, некој од вас е долго години и во наставната, и во истражувачката фела. Може ли да мислиме дека за 20 години од сега нема да има истражувачки центри, нема да има точки во јавните системи образовни, носителите, нели, на образованието во Македонија, дека нема да има точки каде што ќе може да се критички размислува, да се истражува она што се социјални феномени. А поддршка нема, фаворизацијата на техничките науки. Ако сега не нема на истражувачката мапа, што мислите, која ни е иднината? Ова, да бидам по-оптимиста од Мај. Не. Арно си рече на почетокот, си мислила да молчиш, а поставуваш прашање незгодно. Не. Немам одговор на ова прашање. Ако кажам нешто, ќе биде тежок мрак. Па ја по природа сум оптимист човек и во најцрните ситуации. Наоѓам нешто да е бело. Значи, работам во научна институција, мала институција од 20 научни истражувачи, кои што секоја година се намалуваат, како си одат луѓето во пензија. Меѓутоа, како и да е, како и да се сврти, по еден двајца нови доаѓаат. Не сакам да коментирам за системите, методите на како се примаат. 5-6 години еден човек ќе дојде. Во тие млади луѓе има некој ентузијазам, дури ако умре ловој кај постарите, некако тие потикнуваат на нови акции. И не мислам дека, освен ако не дојде некоја директива ептено до сгора, како што викаат, нели, со закон да ги укине институциите, не мислам дека истражувачките центри ќе замрат со работа. Напротив, мислам дека ќе се повеќе и повеќе ќе се зајакнуваат, особено што има модуси, нели, на сега веќе со закон дозволените докторски и студии од втор циклус, потоа со можноста да се конкурира на европски проекти. Меѓутоа, ако не настане еден вакуум помеѓу личната иницијатива и оние што вистина сака да го споделат своето знаење со заедницата и средствата кои што стигнуваат од државата, дека овие истражувачки центри имаат сериозни шанси да постанат и центри од кај што ќе се покренуваат прашањата за науката. Не можам да знам што ќе се случи во иднината, може да се случи сосема нивно замирање, меѓутоа може да се случи комплетна нивна ренесанса, бидејќи тука ми се чини е потенцијалот, оно истражувачки потенцијал и увежбаност на пријавување проекти, на одбрана на проекти, на истражување сериозно, така што мислам дека тие ќе си функционираат. Ајде да профитираме од оптимизмот на Лорета.
Добро, јас мислев да, да. Заокружуваме. Е, сосем кратко заборава Славица дека утре е крај на светот, не? Не, викаат, нема нас да не опфати, бидејќи сме 100 години назад. Добро, јас сум оптимист. Не знам дали прашањето се несуваше само на јавните институции. Меѓутоа, од перспектива на приватна истражувачка институција, сега не знам дали е подобро државата сега да ме слуша или не, ама јас сум кренал раце од државата во смисла да ме финансира во мојата научно-истражувачка работа и затоа сум оптимист сум затоа што мислам дека ориентацијата треба да биде само према надвор, значи према програми како ова, како Хоризон 2020, други помалечки програми. Тоа ми го дава оптимизмот. Инаку да се надевам дека државата нешто ќе смени во својата политика, дека ќе биде потранспарентна во доделувањето на средства или дека ќе одвојува средства, бидејќи моментално ништо државата не исплаќа по тој основ, тогаш нема на што да се надевам. Може. Јас го сватив многу пошироко на цаци прашањето. Мислам дека песимизмот на Маја ќе се сподели доколку ситуацијата остане таква каква што е во рамките на образовните и научните институции, без оглед дали се приватни или државни, доколку луѓето кои се внатре, институциите составени од луѓето, останат само веќендисани, во тетово така се вика, простете ми на диалектизмот, само обиќендисани, затворени во себе препотентни до граница дека нивната дисциплина е најбитното, најважното и дека нивниот текст или, не знам, нивното поле е најпаметното и нивниот гений се разбира е најголем. Меѓутоа, доколку од мудрите, од мудриот француски го слушавме во Поатие со Лорета, ги прифатиме советите и се отвориме, не кон колега, не само кон колегата, туку воопшто кон другите дисциплини, доколку жестоката поделеност на дисциплини ја заборавиме и влеземе во мултидисциплинарност, мислам дека тогаш на едно пошироко од Македонија ниво, прашањето на цаци е само по себе одговорено. Извинете што ви одзедам време. Добро, значи ќе профитираме не само од оптимизмот на Лорета и на Маријан, туку еве и од овој на Мишел што ги... Да, беш. И јас би сакала само да ви заблагодарам за продуктивните интервенции и да ја најавам големата национална конференција која на овој корпус теми ќе се одржи некаде на пролет. Така што ќе можеме, се надевам, уште еднаш да на квалитетен начин да ги протресеме овие теми и се надевам дека повторно ќе се видиме и повторно ќе добиеме вакви квалитетни импути од сите што вас, од сите вас присутни досега. Ви благодарам.